До денес до соодветната општинска комисија пристигнале над 400 барања за надоместна штета од невремето што го зафати Охрид, во најголем дел од земјоделци. Рокот за пријава на штети завршува на 30 јуни. Завод и музеј Охрид ќе реализира проект за јакнење на капацитетите за управување со културното наследство на Охридскиот регион, вреден 55.000 долари и обезбедени од УНЕСКО. Познати имиња ќе настапат на јубилејното 30-то издание на Охрид Фест на почетокот од септември. Меѓу нив Дадо Топиќ, Гоца Тржан, Неда Украден, Наум Петрески и други. Нивото на Охридското езеро е на 693,60 метри надморска висина, 5 сантиметри под просекот за овој период од годината. Температурата на водата е 20 степени. Времето утре е сончево и топло со температура до 28 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.